здраво, ова е 217-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Ликриш Пица на Пол Томас Андерсон, во кој станува збор за Алана Кейн и Гери Валентайн, глумени од Алана Хаим и Купер Хофман, кои растат, се образуваат како индивидуи и заљубуваат еден во друг во 1973 година во долината Сан Фернандо. Ако Кенет Брана во Белфаст се присети на неговото детство, Сорентино во The Hand of God, Куарон во Рома, Тарантино во Once Upon a Time in Hollywood, Райт во Last Night in Soho, Пол Томас Андерсон создаде свој виден еквивалент, едно реминесцентно периодично дело, кое може би е жанровски поблиску до филмовите за созревање, slice of life филмови од почетоците на кариерата на Линклетер, Содерберг, Корин, Бейкер. Меѓутоа, огромна е разликата во неговиот пристап и во методологијата на спомнатите режисери. Целта е можеби слична, но приодот до неа е дивергентен. Евидентна е опасноста од глорифицирање на носталгичното навраќање на спомените кај секој автор, меѓутоа PTA во неговото дело акцентот го става на соодносот на парот, кој не е свесен дека е пар, односно детерминираното и настојчиво момче и девојката, која се бара во различната улога во премрежјето на светот на возрастните. Тие колку и да се физички оддалечени, нема да може да порекнат дека се впрегнала нераскинлива емоционална нишка помеѓу нив, која им создава немир, доколку не се реализира наснатата љубовна ковалентна врска во нивното соединение, откако претходно Гери ќе побара да не биде изоставен од изложувањето на соголувањето на Алана, на кое се склони сите момци кои ги ценат исклучиво незините физички атрибути. Таа е северница за Гери од првата нивна средба на фотографирањето за табло, и од тогаш нема да ја испушти од вид и покрај сите перипетии. Иако е дихотомија на карактери во прашање, односно опонирачки темпераменти, нема наративна сила која ќе ги сепарира. Деценијата која ги двои нивните возрасти не е ни на дневен ред во неговите очи. Андерсон се инспирира од младешките авантури на другарот Гери Гоецман, односно продуцентот на Том Хенкс. Имено, Андерсон уште еднаш демонстрираше дека одбива да се покори на типизираните и формулаични жанровски канони, кои ги толкуваше низ неговата призма, креирајќи уште една невообичаена љубовна романса, како што беше случајот со прекрасниот Punch Drunk Love, меѓутоа овој пат со синот на Филип Сеймур Хофман, кој што непорекливо е дека ја има само довербата да го одглуми детето актер, што не е и некој далечен скок за него, за во секој кадар кај што ќе ја види Алана, настојчиво да и се додворува, како да нема утре, меѓутоа фокализацијата на филмот се однесува на животот на Алана, музичарката од бендот Хаим, во кој членуваат незините сестри, кои исто така можеме да ги забележиме во филмот. Клучна е незината потрага по собственото место во светот на возрастните, кој формално ја има прифатено поради незината старост, но не и поради незиниот изглед и однесување. Во дадена инстанца PTA си поигрува со драматуршките начела, не насочувајќи го действието еден чекор напред, низ корпусот на мотивации и пориви во традиционалистичка смисла, туку ликовите ги препушта на себе истражување, разоткривање на мерилата, додека се поставени во проблематични згоди и незгоди, поблиску до некоја малтене Алтманова разноразна актерска какофонија од плејада на карактери. Сепак, патешествието ја крунисува целта. Сцената за возење на камионот од страна на Алана, проследена без музика, исклучиво со звучни ефекти, ќе го остави без див секој гледач кој ќе навива Алана да ги демонстрира низините возачки способности на дело, без несакана колатерална штета. Таткото на Леонардо Ди Каприо можеме да го забележиме во едно камео, како и Том Вейтс, Маја Рудолф, Џон Си Рајли, Бени Сафди, ќерката на Стивен Спилберг, Саша Спилберг и внукот на Джонатан Деми, а поголем простор одзема моторџискиот Evil Knievel потфат од ликот на Шон Пен, меѓутоа севкупното внимание мора да му припадне на фуриозниот, но питорескен лик кој го глуми Бредли Купер, кој е надвор од секоја контрола, глумејќи го дечкото на Барбара Стрейсен, Џон Питерс, кој го продуцира Star is Born, во чии што ремейк го гледаме токму Бредли.
Мноштво на возрастни ликови се однесуваат поинфантилно од деца, а младите упорно сакаат да бидат сватени сериозно во светот на возрастните. American Graffiti е најсилна инспирација на формален, односно визуелен план, а Fast Times е Richmond High на содржински. Се разбира дека музиката на филмот ќе ја компонира долгогодишниот соработник Џони Гринвуд, чија што оркестрација има за цел да го засили сентиментот на недофатливоста по саканата, која е секојаш во непосредна блискост, а сепак оддалечена со километри. Life on Mars на Дейвид Бови си го наоѓа соодветното место во филмската творба во натежнувањето на саундтракот, кој ќе се памти повеќе од самиот скор на Гринвуд. Во последните неколку години PTA поактивно се ангажираше во изборот на леќи и камери за снимање, креирањето на композиција и изборот на колор палетата на 35 мм филмска лента, преземајќи функцијата на директор на фотографија според британскиот систем, при тоа оддавајќи му поголема доверба и да раководи со поголем дел од одговорностите за креирање на визуелниот печат на неговиот гафер, Майкл Бауман, за и двајцата да бидат потписници на фотографијата на Ликриш Пица, кои него штедат стедикем на доли во трекинг кадрите. Монтажерот Енди Јоргенсен во минатото беше задолжен за монтирањето на музичките видеоспотови на Андерсон, но едно е справувањето со краткометражната форма, а друго е кога треба да се прегнат гледачите 130 на минути да не го загубат фокусот на делото, на некои од свиоците кои Андерсон умее да ги направи, збогатувајќи содржината на творбата со некое епизодно појавување на впечатлив актер или актерка во потрага по прагматично секвенционирање на чинодействието. Режисерот Пол Томас Андерсон е составен дел од реформаторската наезда на режисери кои понираа од кружокот на независниот американски филм во 90-тите години на минатиот век, иако тој претходно ги има работено кратките The Dirk Diggler Story и Cigarettes and Coffee. Јас за прв пат се соочив со неговата естетика на малиот екран, гледајќи го коцкарскиот Hard Date од 1996 година, за една година подоцна сними еден од најквалитетните периодични продори во прикажувањето на порнографската сцена на филм во Boogie Nights. Се закотвува во долината Сан Фернандо, кај што во 1999 година ќе го сними прекрасното корално сиже на печатливите животни винјети во Магнолија. Во 2002 година ја снима невообичаената љубов на Сендлер и Вотсон во Punch Drunk Love, пред да го сними својот според мене ненадминлив филм Western There Will Be Blood во 2007 година. Во 2012 година ќе се дружи со Филип Сеймур Хофман и Жоакин Феникс, двајца врвни актери во The Master, за во 2014 година да го сними неговиот најневпечатлив филм Inherent Vice. Во документарецот Јонун патува заедно со Џони Гринвуд во Индија во 2015 година, а во 2017 го режира одличниот Phantom Thread, за кој може да слушнете засебна епизода на видеологија од првата сезона на емисијата. Во меѓувреме соработува и со бројни музичари, снимајќи нивни видеоспотови, од кои можеме да ги издвоиме соработките со Fiona Apple, Radiohead и Haim. И овој филм на Андерсон го предводат ликови кои имаат силна потреба да се реобмислат со цел да добијат втора шанса за нивната интеграција во заедницата на истомисленици, нов микрокосмос кој ќе ги почитува за тоа што сакаат да се представат созреани деца во светот на возрастните. Како и во сите своји филмови, така и тука Андерсон има наклонност да го искористи правото да го меандрира действието, да пркоси на зацртаните коти кои Холивуд милува да ги наметне на секој тавтолошки филм, така што умее да го одвлече фокусот на гледачот од една животна приказна на друга, што нема да им се допадне на многу гледачи, непотребно ќе го издолжи филмот, меѓутоа што го воспостави периодот кој го живува на платно, секој љубител на неговиот манеризам би сакал да се изгуби во светоградењето кое го осмислува и наметнува, по можност што подолго толку подобро. Секако дека ова е еден од најмлаките филмови во неговата филмографија, збогатен со наивни хуморескни ситуации од кои не баш сите се ефективни. Ликриш Пица е синоним за винилните плочи, фамозните лонгплейки, именувајќи ја плочарницата со овој назив, алудирајќи на обликот и бојата на винилките, што секако дека е впечатлива метафора, која и тоа како е подобро решение од работниот наслов Soggy Bottom, кој што завршува да биде именување на фирмата во филмот. Филмот ја имаше својата премиера во американските киносали на крајот на минатата година и тоа беа создадени 70 мм копии кои кружеа низ државата и можам само да им подзавидам на американците кои уживале во овој филмски деликатес во филмските храмови, номинирани за 3 Оскари,
Филм, режија и сценарио, се сомневам дека некој од нив ќе ги освои, затоа што не е гласен и абразивен. Имаше 4 номинации за Златни глобуси, 5 BAFTA номинации, 5 сателити, награди добива исклучиво од кружоците на критичарите, а не на манифестациите кај што е само номиниран. Ја пополнува квотата, ама само толку. Филм за созревање, кој поседува јасна индикација дека е отелотворување на младоста и палавоста во секој можен аспект. Филмски екземплар кој си поигрува со поларитетот на една типична љубовна врска, својствена за судените невообичаени љубовници во делата на Пол Томас Андерсон, кој успева да ги потсети гледачите кои одамна биле млади и заборавиле на неудобноста, потиснатиот сексуален полнеж, несигурноста во себе, наспроти незаузданите хормони кои решиле да предизвикаат огномет во младите тела, додека нивните собственици не знаат што попрво да прават со нив. Ако морам да го евалуирам, тогаш Ликриш пица од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 217-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и постанатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!